Сертификатот со координатите е предаден на неговото семејство во петокот во Крушево. Така од Меѓународниот Тоше Проески фан клуб Форум не известија. Според нив, од овој октомври, една од звездите и службено го носи неговото име Тоше Проески. Ove godine su fanovi internacionalnog kluba Toše Proeski poželeli da nešto poklone specifično, što će večno obeležiti našu ljubav prema njemu. I došli smo na ideju da se kupi zvezda na nebu, pošto je Toše oduvek voleo zvezdano nebo, to jest tražio od svojih fanova da mu pomoću mobilnih telefona prave zvezdano nebo na koncertima. Onda smo mi rešili, pošto zvezdano nebo ne možemo da kupimo, ali smo zato jednu zvezdu kupili koja nosi njegovo ime od 5.10.2009. Znači, na nebu postoji zvezda koja nosi ime Todor Toše Proeski. Дајте ми телефоните да ги видам, уклучете ги мобилните телефони. Дајте да направиме ѕвездено небо. Не можам да ви опишам како изгледа од овде. Zvezda je kupljena i preko američke agencije za registrovanje zvezda, to jest preko njene beogradske podružnice. U Internacionalnom astrološkom registru sada ta zvezda je registrovana i nikada više ne može toj zvezdi biti dodeljeno drugo ime. Znači, sada ta zvezda večno nosi to ime. Веднаш по објавувањето на оваа вест, преплавени беа интернет страниците и главната веб страна на овој фан клуб од бројните коментари на фановите. Ми се плаче штом го прочитам негде неговото име. Тоше, сите ѕвезди се твои, во сите ѕвезди си ти. Сите ѕвезди се засјаени од твоето срце. Ти го заслужи тоа, ти си најсјајна ѕвезда од сите ѕвезди што светат на небото. Уште еден доказ за нашата безгранична љубов кон тебе. Се дел од коментарите кои во секој момент пристигнуваат и го зголемуваат својот број. По аманетот кој им го остави Тоше, фановите на 5 октомври успеа уште еднаш да го направат ѕвезденото небо, кое на последниот свој концерт тој самиот го побара од нив. Меѓународниот Тоше Проевски фан клуб Форум постои уште од 14 јануари 2007-та, цврсто решени на било кој начин да ги продолжат неговите хумани дела, на било кој начин да му се одолжат на Тоше и да го зачуваат неговото име.